И добре дойдовте назад во нашата едукативно забавна програма. Тема изминатата недел беше онлайн шопинг, нешто што младите го земат како допинг. Во склоп на таа тема ќе слушниме и многу за нас навидум непознати термини: шопинг, шипинг, дропшипинг, афилиет маркетинг и разно разни англицизми кои се користат само за да ни направат забунизм, да не избунат вака. Ама не, зато сум јас тука, беба. Зато сме тука на вистинска телевизија да ви ја овистиниме вистината. Оти вистината некогаш може да биде неовистината, не може да знае. Така што ако те интересират вакви работи, остани тука, се враќаме после шпица. Може? Може. Одим. Е, се, обично емисиите мои се од позабавен карактер малце. Прем така си вел. Ама пошто ова е уба тема, а јас сум човек што за жал или за среќа имаме тон работи нарачан, пошто ми требале ствари што ги нема кај нас. И си имам сретнато со милион глупости успат, така што сум компетентен да прам муабет на темата и малце едукација да клајме во приказната. За во случај некој да сака да купва или ако не му е јасно како функционираат некои работи, за може да се снајди во приказната, ме сваќа. Е, се, од кај да почним? Зборо шопинг, знаеме што е сите купување, така? Се, еден од најчесто користените термини во сите купувања онлайн е зборот шипинг. А шипинг значи транспорт на пакетот твој. Пошто нели го купуваш негде таму во странство и тие треба ти го донесат тебе тук. Дали ќе ти го дојсат преку авион, дали ќе ти го дојсат со брод, дали преку некоја компанија, дали со комбе, дали со шо и да. Ти во суштина ако не ти е нешто битно, кршливо ова она или ако не ти треба во некое битно време, си одбираш на ефтината опција и не му се замараш оди другите се скапа. Е, се, за фракнатиот дел во приказната. Кај шо ова е овде си има изгорено пред 10 години, ко не знае. Ништо. На англиски се вика customs, ама тој збор нема нигде да го сретниш, пошто никој не се замара со тоа. Преведено на македонски тоа ти значи батуле царина. И сите што се првпат во приказната, што првпат купват, немат појма дека од кај да нарачаш шо и да е. Ако надминува некоја одредена сума, ти треба си платиш бате и царина. Не само царина, и ДДВ треба си платиш. Значи и данок на данок. Оти само данок да платиш, ко можеш и данок да платиш. Ампа ти не прајде така. Нека врти малце парат. И на пример јас пред 10 години немав појма. Си влегов на една страница за инструменти, си нарачав едно луперче што ми требаше мене. Колку пари, толку пари. Колку шипинг вкупно, толку супер. Си го нарачав и по две недели негде јас заминат Скопје. Мислам дека прва година на факултет бев, не ме држете за збор. Значи не така далечната 2009-та негде. Ми се јавува татко ми по две недели, ми вика: "Абе ти стигна некој лифче, треба да одам до поштата го земам." Супер, реков, оди, земи го, двај чекам да го видам да го отворам. А ми вели треба нешто да носам пари, ја плаќам. Не бе, му викам, муфте шипинг беше. Не се секире. Ни на крај памет дека постој царина, каму ли ка треба да плати. И ошол татко ми в пошта, тие му рекле батуле царина и ДДВ толку. Пошто пример царината одреден процент и на тоа уште еден одреден процент ДДВ и кога ти се соберат, ти се замерат. Симат некоја математика на царина, ама која е математиката ние никој не знаеме, пошто секогаш е нешто различно, знаеш, не можеш. Не е определеното, има некој од до таму граница веројатно, ама ти ние знаеме која границата, ни ти тие како ќе му дојди, ќе го чкрап. Ако не сум во право, попрајте. Да речам, знам како оди процедурата, не знам, јас си кажвам пошто од болка ме сваќа. И татко ми телефоно и ми се јави: "Ти вака така ко ми се даде, ме пушташ таму без пари, да се срамам пред луѓето." А те праша фува, му викам: "Појма неам шо." Таму пишеше free ship и ми текна шипинг, што значи јас се избунив скрос, пошто кефој леле ќе го купам, ама му се прам дека знам јазици. Цична царина не ми текна. Ама тоа беше едно школо што нема никогаш да заборам. И отко се деси тоа, си седнав да си прочитам до која сума, како сума, што сума, зошто. И сватив дека ако сакаш нешто да внесиш во државата лично, имаш право сумата да е до негде 300 евра. Ама не знаев дека ако е онлайн шопинг, смееш до 50 евра, бе бате, не до 300. Едно време го направи до 90, па го вратија на 45, сега немам појма николку е. Ама битно ако сакате нарачвате нешто такво, око корете си и очите, 2014 шо викаме, проверете си законите шо викат, како викат, или прашајте некој шо разбира, да не биди после оти не ми рече шо направивме вак, да се расправаш таму со луѓето ни криви ни должни в пошта. И добро, си научив е на школи. И како и секој нели нормален маш човек, особено македонец, мислиш дека сега го знаеш закон и тоа е закон и толку, а тие законите се менува. Особено овие шо не се толку популярни за на телевизија, се смени преку ној и дурне го папате но и лјадници луѓе, нема да имаш појма дека си има сменато закон. И така, јас си пазарев пример, ќе ми треба жици, шо ќе купаме, но пакет, ќе ќе купам 15, нека има дом. Ќе ми притребаше нешто, не знам, трзалици за гитара, купи си, нека има дом. И нарача ова, нарача она и си нарачав капчиња. И нарачав, не знам, 2-30, 50, појма немам колку нарачав капчиња, ми стигне. Сите зедовме, ги шкртавме, нешто ми остана дома, нешто поклонав по свето кај шо бев, нешто поклонив
тука и добро. Капчиња да ги направивме денес, по ден два немаше ништо поке задавање. И реков, чим има толкав интерес, ќе нарачам јас уште стотина капи, различни димензии, различни бои, ова, она, ќе ги чкртаме ние, да имаме што да му даеме на луѓето, така? И поварав таму по страниците некои поевтини, ваму, таму, најдов некој капчиње, нарачам и си продолжив да си бркам рабо. Настани настап, заминав на iOS летото, капите ги нема веќе 4-5 месеци помина. И дури бев на iOS ми стига мејл мене од царина. Ти вели капите ти стојат на царина месеци, треба да платиш царина толку и толку и треба платиш лежарина дупло поки од царинато ти седеле месеци и по. Јас му викам, чекајте малце бе луѓе. Јас ги оставив таму да лежат капите, ви зафаќаја место, ви ги оставив, ми ги чувавте, зошто платам лежарина? Оти лежат таму негде без моје барање, без моја дозвола. Зошто уопште лежат таму? И како и се во Македонија ќе се пораспраш, ќе видиш дека џабе се расправа. Ојдов си плати и после тоа прашав човек што го познава да ми објасни што е работата, ми вика се смена законот, имаш премногу капи нарачан. Кога има толкав број на капи се претпоставува дека се за продажба. А ако ти се за продажба, батуле ги си платиш царина, пошто државата не сме да трпи, ти кој си ти да праиш тука бизниси? Државата не си доби. Се викам, брате, јас ако ги продавам капите, нормално е ќе си платам данок, то не можам јас туку така да продавам. Абе рече, не можеш ти. Иначе како можат луѓе да е, ама што е сигурно, сигурно е, ние си наплаќаме царина, па ти што сакаш прај пост. Добро, не и се. И нема врска, ги земам капите, ги отварам, си велам, море, шуво, сај си направам капчиња, платив што платив, зубо нека е. Дај да ги направиме, клавам та капа да пробвам, ми чини, а беше тесно клаена онака. Мајка да си вика. Земам друга капа, лавам и та ми чини, слушам крц нешто. Ја тргам, се распарала капа. Ги фаќам тие, ги гледам вака потргни, се распарват како ништо. Квалитет. Нешто кој речиш AliExpress. Ќе пак не ни беше од AliExpress. Од eBay ги нарач. Чистите продавници се само таму најдов тоа што ми требаш. Значи вака да ја фатиш капата, се распарва целата, се распари. Дури да сакаш за мајтап, за поклон да ја даиш негде, срамота е. Да ја фрлиш в ѓубре, срамо, до толку е катастрофа капи. Што значи не само што си платив и царина и лежарина, туку и џабе ги зедов, е не ги стојат. Освен ако ги нема татко ми в парно фрлено до сега, не знам. И тука научив уште една скапоцена лекција. А тоа е батуле дур не видиш слики од луѓе што имат купфан. Ревјуз да кажат задоволни, незадоволни, не купфаат таму бе бату. Ти појма немаш што ќе ти стигне. Вака луѓе што имат купено, какво е ќе ти кажат, ќе си видиш, ти чини, не ти чини, ќе си го одбери. Ама не, јас многу бистар имав купено, поке работи демек до паметен сум. Нати ко си паметен. Шо значи? Следен пат, кој ќе планирате а пазарите онлайн, думајте шо прајте, провервајте си ги законите, провервајте си ги продавниците, да не биди после ем да платиш, ем да не имаш. Тогаш на времето немаше толку, не беше популарно толку, жимаше по некој препродавач, ама немаше многу. Сега 90% од продуктите што ги гледате, ако не и 100% се сите препродавачи. А ке речи шо се препродавач? Имаш два типа на препродавач. Имаш луѓе што ги купуваат продуктите, па после тие ги испраќаат, како да се нивни. И имаш луѓе што уопште не ги гибат продуктите. Ти праиш нарачка кај него, тој прај нарачка во продавницата и продавницата ти пушта тебе со твоите податоци. И брато си го задржва процент. Една врста на посредник. И баш заради тие посредници цените се поскапени на AliExpress и се. Што би рекол онај малиот што го кажува на TikTok. Бигни ги, бигни. Ета втората опција или тип на препродавач, популарно се вика дропшипинг. Значи ти немаш врска со производот, него произведваш, него продаваш во твоја продавница, туку ти ако го најдиш е овој микрофонот да речиме, го наоѓаш за цена од појма неаме 30 евра да речиме. Ти го клаваш на твојата продавница за 35 евра. И сите што ги купат од твојата продавница, технички купуваат од таа продавница да кажи е 30 евра, само што кај тебе ќе оплатат и твојот процент. И тие ти пуштат нивни податоци, ти со нивните податоци ја праиш нарачката од продавницата и тие му пуштат на човек. Ти ти е 5 долари шак во џебо. Се ги речиш не се многу 5 долари. Точно, ама ако направиш така со илјадници продукти, доста е по еден дено да ти нарачват од негде, се берат парина. Не мора од илјадници по еден. Тести на дено нека ти купат, се берат. Се ги речиш, море бизнис, то може, треба сите го прави. Може, ама така размислуват во цел свет. И моментално има милиони, милиони луѓе што работат со дропшип. Или што пробват да работат. Најчесто му успева на најупорните, пошто во милиони луѓе, прашање е дали некој баш твој продукт ке го одбере. А за да биде поверојатно да го одберат твојот продукт, тука дечките измисли еден збор што се вика афилиет маркетинг или мити маркетинг со работка. Тоа најчесто функционира на следен начин. Ти немаш ништо, нити онлайн продавница, нити продукти, нити ништо. Туку одиш на некоја продавница, дали тоа ќе биде Amazon или појма неам, не знам кој се си, и се пријавуваш како афилиет, како соработник да речи. И тие ти дават линк од производи. Сите луѓе што ќе купат од твојот линк, ти добиваш некаков процент. А денешно време како е најлесно да ги навлечиш луѓе? Праиш TikTok видеа со тие џиџињата, бе брат. И ќе земи ќе ти кажва: "Леле, ова го најдов таму. Каква работа ми брка, пример, сега се популарни оние за чипси затварање.
кампања едни шо се. Ке поминиш вака на отворениот чипс, шаки ке ти го затвори, демек свеж да стои. Леле го најдов, леле види шубо затвара, оѓе ти го направи филмо ги си речиш, леле ова ми треба мене. Јас не знам како живеев без ова до сега. И опрашаш каде бе бате, кај да го не дам, еве го линко ке ти речи тука е, прицни си слободно. Иди ке ојши ке го купиш од кај не. Не знаеш дека ако прошараш малце може и поевтино ќе го најди. Ама не те не интересира, ти си воодушевен од видео да ги земиш од кај него ќе го купиш, тој ќе си направи чи. И то не е лоша работа, и тоа е убав бизнис. За тие што го прат бизнис, за ние што имаме подома луѓе, што се изгорени да купуваат работи, и не е толку добра работа. И на пример кој што рековме минатите епизоди, сите тие бизниси се направени најмногу за жени, особено па кога се работи за шминки и за алиштво. Абе да не видат алиште, да не видат шминка, да не си помислат, е, ова ми треба. Малце 200 милиони шминки и алишта имам дома и штикли и чанти, крај нема. Не постат плакари на светот што не може да се пополнат. Ама ова го не, леле, ова ако го има и готово, тоа е. Кога ќе направи на промена сега во живо, абе чудо некој. И то така е, дур не го види следното нешто што го нема досега видено, леле, колку ова ќе му го смени живот. Е, што нема дечки, што нема. Туку дај да бегаме. Оди дено си врви. Што си мислите ви, јас само ова го имам за работа тука? Да знаете вие. А сте ќе знае порано да не знае. Туку јас како било вие да си имате убав ден. Вие фала ви што ме гледавте. И се надевам дека покрај едукацијата ви беше малци забавно. Мама работа малци. Ако не ви беше, останете на програмата, може нешто друго забавно ќе ви биде, не може да знае. Толку од мене за денес. Поздрав, имајте убав ден.